A ova su ova, znaš koja je? E, ova nigde ne su mi ukažu. E. Kako sam se zapoznao s Rade Šerbeđije? Kako bez? Moram da raskažem. Ne li ti si mlad glumec i vigaš, se zapoznam s Rade Šerbeđije jedan den. Znači, pazimo igrano, kaj... Kubrick. A, dobro, dobro. Kubrick ima igrano. Ja pa Milča ga kaža, odmah prava. Rade, be, ti, kaj Milča da ne... Da ne pravimo mulave. Bi nataka i nataka. A bo Batman ja, ima glumeno čoveče, su Christian Bale skitnik od beže. I... Ja викам, гледам, имаме сцена у трето полувреме. Леле, викам, Сораде, како ја сега да оставиш дојам, нели? Првиот пат кога ќе се сретнеш со него, па он нешто ќе ти помогне, па не знам што. И застанувам ја во FX3X, таму правевме проби на писуар. Добро. На проба. Станувам ја на писуар и позади мене се отвара врата. Крк! И до мене на писуар застанува човек. И се слуша зп! И ја се вртам. О! Здраво, здраво. Ја како е? Он ме знае од сликите, што видел кој е овој што ќе го игра Коста, ја не го знам. И по ликови, Дон Рафаел, он вика Коста. Ај, остави. Ќе се видиме. Искачам од веце, ама вака искачам.